Во својата револуција од 12 февруари 2019 година, Европскиот парламент ги покажа дефицитите во спроведувањето на националните стратегии за интеграција на ромите и затоа побара посилна рамка на ЕУ по 2020 година. Без сомнение има напредок во 4 централни полиња за интеграција на ромите, како што се образование, домување, вработување и здравство. Сепак, неограничената здравствена заштита на ромите се уште не е обезбедена. Во рамките на стратешкото партнерство, во рамките на нашиот проект Roma Healthcare One, здравствената состојба на ромите во земјите партнери беше комплексно истражена. Во диалог со релевантните чинители на локално и регионално ниво, се разговараше за резултатите од ова истражување и беа избрани активности кои може да се покријат со поддршка на европски проекти и расположливите ресурси на лице место. Стратешкото партнерство Roma Health 2 е еден од проектите. Во основа таа има за цел подобрување на здравствената состојба на ромите во земјите партнери. Меѓу другото, тоа особено ќе доведе до зголемување на бројот на ромите кои добиваат здравствено осигурување, подобрување на физичкото здравје и исхрана, зголемување на бројот на роми кои ги користат достапните мерки за превенција од рак, подигнување на вакциналниот статус на возрастните роми, намалување на бројот на зависници и роми кои има, односно роми на кои им се заканува зависност, намалување на бројот на несакани бременности и ризикот од венерични болести и подобрување на денталната хигиена. Проектот го реализираат следните партнерски организации: Југенстил како Германија координатор, Неводром од Бугарија, Панхеленска конфедерација на грчки роми Грција, Општина Халандри Грција, Хеда Унгарија, Општина Меликут Унгарија, ние како Здружение за развој на ромската заедница од Северна Македонија, Општина Битола Северна Македонија, Здружение Вок Чивика Романија и Општина Бузау Романија. За да се постигнат целите во вклучените ромски заедници се формираат здравствени едукативни центри во кои соодветно обучените здравствени медиатори, односно самите роми, ќе спроведуваат специфични мерки со образование на возрастни од целата група за подигрување на здравствената писменост. Обуката на здравствените медиатори се основа за новоразвиена наставна програма. Потоа специјално развиен прирачник им служи како придружна референтна книга. Здравствените локални акцијски планови за роми, усвоени од соодветните општини, се правната рамка за нивната работа. Во проектот ромите не се само корисници, туку и актери. Од една страна, тие се вклучени во елаборацијата на интелектуалните резултати, обучени како здравствени медиатори и мултипликатори и ќе ги спроведуваат и оценуваат тест фазите и шираат информации за проектот и неговите резултати. Од друга страна, тие ќе учествуваат во мерките за образование на возрастни за подигнување на нивната здравствена компетентност и самите ќе придонесат за подобрување на нивната здравствена состојба на овој начин. Така, проектот конкретно ќе помогне да се остварат барањата формулирани во резолуцијата на Европскиот парламент. Ова е особено валидно за неограничената медицинска здравствена заштита и активно вклучување на ромите и ромските заедници во развојот, спроведувањето и евалуацијата на мерките и проектите за оваа целна група. Здруженијето за развој на ромската заедница Сумнал и Општина Битола се партнери во проектот од Северна Македонија. Во првиот квартал се спроведува 2 анкети со по 50 испитаници од ромската популација со цел да се согледаат знањето на ромите во однос на нивната грижа за здравјето и кои методи за учење им се најпривлечни. Така, во втората половина на декември 2020 година беше спроведена анкета со припадниците на ромската заедница во Битола. Во вториот квартал Сумнал ги анализираше одговорите и подготви извештај со резултатите. По обработката на податоците следуваше адаптација на наставната програма за здравствена едукација на роми. На крајот на вториот квартал, односно на крајот од вториот квартал, наставната програма, кој што е интелектуалниот производ број 1 од проектот, беше комплетирана и партнерите добија задачи да ја прегледаат содржината и да дадат коментари за белешка на одредени делови ако имат. Третиот квартал, кој го офати партнерскиот состанок од 28 до 31 мај 2021 година во Атина, ги содржише следните активности: презентација на напредокот на развојот на материјалот за обука на едукација на здравствените медиатори, ревизија на презентираниот материјал, корекција и финализирање на наставната програма, презентација на резултати од истражувањето спроведено на локалните ромски заедници во врска со нивната здравствена состојба од страна на секоја партнерска
земјоделска земја. Презентација на резултати од истражувањето во врска со кои образовни активности се најпривлечни за ромите, со една спецификација за секоја земја од страна на координаторот на проектот. Презентација на шаблонот за локалниот здравствен акценски план од страна на СУМНАЛ, ревизија на шаблонот од страна на останатите партнери, давање на нивно мислење и предлози до дополнување или корекции. За време на четвртиот квартал, работата околу наставната програма и курсот на здравствените медиатори беше финализирана. Во врска со прирачникот, СУМНАЛ ги заврши своите задачи во делот на здравствена заштита и превенција од рак. Исто така работевме на специфичностите во врска со процесот на вакцинација, обезбедување на информации за центрите за помош за лечење од зависности и ја представивме состојбата на здравствениот систем во нашата држава. Изработивме и чек-листи за организирање на одредени едукативни активности. На 6 септември 2021 година, координаторот на проектот, господин Ронал, од германската организација Югенстил беше во посета на Битола. За време на посетата се одржа состанок со представниците од СУМНАЛ и градоначалничката на Битола, господјата Наташа Петровска. Целта беше да се дефинираат идните активности и да се подготви следниот партнерски состанок, што ќе се одржи во ноември оваа година во Битола, на кој ќе присуствуваат и градоначалниците од општините партнери во проектот. На состанокот се разговараше за наставната програма за едукација на здравствените медиатори за роми, прирачникот за здравствените медиатори и тренингот за здравствените медиатори, кој ќе се одржи наредната година, односно оваа година кој што се одржи, локалните здравствени акциони планови за роми. За време на петиот квартал на тимот на СУМНАЛ заедно со општина Битола, како партнер во проектот, работеше на елаборација на потребите и очекуваните резултати во различните полиња на акција во врска со здравјето на ромите. Дополнително, како лидер на работната група за развој на локалните здравствени акциони планови, СУМНАЛ ја координираше работата на останатите партнер проекти. Од 13 до 15 ноември 2021 година имавме партнерски состанок во Битола, во Северна Република Македонија. За време на состанокот го постигнавме следното. Координаторот го представи новиот партнер од Бугарија, невладината организација Новодром. Беше представена првата процена на наставната програма од страна на дорешниот проектен евалуатор заедно со потребните измени кои треба да бидат направени. И исто така беа представени измените што треба да се направат во врска со деловите, добро е да се знае од прирачникот. Координаторот направи мониторинг на проектите поврзани со финансиски и административни прашања. Проектните партнери почнаа да работат на измените на наставната програма и беше одреден рок за нивно финализирање. Представниците од општините и невладините организации вклучени во проектот ги представија елаборираните очекувани резултати и детектирани потреби во различни области за 2022, 2023 и 2024 година. Се разговараше за презентираните информации, беше одлучено дека се должат некои промени кои треба да се достават според новиот договорен образец до координаторот и СУМНАЛ како водач на работната група до определениот рок. Потоа ќе започне изработката на локалните здравствени акцијски планови. Исто така имавме задоволство да бидеме домаќини на новиот градоначалник на општина Битола, господин Тони Коњановски, кој им приради топло добре дојде на присутните и ја потврди на тамошната поддршка за реализација на проектните активности од страна на општина Битола како партнер во проектот. Со цел новиот градоначалник да се запознае со целите активности на проектот, се одржа состанок во неговиот кабинет во зградата на општината, на кој присуствува координаторот на проектот, господинот Рона Хунхехен од германската организација Югенстил, јас како председател на СУМНАЛ и Викторија Михајловска, член на тимот исто од СУМНАЛ. Во 6-тиот квартал СУМНАЛ ја заврши корекцијата на модулите 5 и 6 од наставната програма според коментарите на дорешниот евалуатор. Потоа се започна со изработката на локалните здравствени акцијски планови за роми преку пополнување на претходно представениот шаблон. За таа цел СУМНАЛ одржа онлајн состанок со партнерите во проектот на 27.1.2022 година. За време на состанокот се дискутираше за начинот на работа на работната група и се донесоа одлуки и крајни рокови за нивно исполнување. Во нив спаѓаат изработка на локалниот здравствен акцијски план за општина Битола како пример за останатите партнери и негови спраќање до останатите партнери. Ревизија на изработениот план од страна на партнерите, давање на сугестии за негово дополнување или измена, дискусија за развиениот план и работните чекори за изработка на планот од страна на останатите партнер
партнери преку онлайн состанок одржан на 16.2.2022 година. Потоа, развивање на локалните здравствени планови за роми за општините Мелекот од Унгарија, Бузау Романија и Халандри Грција до крајот на март 2022 година. Презентација, ревизија и дискусија за развиените планови и следните чекори поврзани со акциските планови за време на следниот партнерски состанок во Унгарија од 31 март до 2 април 2022 година. Како лидер на работната група СУМНАЛ одржа и онлайн состаноци со партнерите во врска со развивањето на акционите планови, проверка на текот на работата, како и давање совети и насоки по можни прашања и проблеми. Оваа година се одржа и двата тренинга на здравствените медиатори. СУМНАЛ, Сдруженијето за развој на ромската заедница и општина Битола го средија и просторот кој ќе служи како здравствен едукативен центар и ќе биде свечено отворен септември оваа година. Дополнително на горе наведенето, СУМНАЛ одржа и низа предавања од областа на здравството, како и одржување на теренска работа со локалното ромско население со цел да зголемиме информираноста како да се заштитат од пандемијата и низа предавања кои што сметавме дека се важни за нивното здравје. На крај сакам да кажам дека јас како Фатма Бајрама Земовска, председателка на невладината организација СУМНАЛ, сум добитник на наградата за интеграција на ромите која Европската Унија доделува на поединци и организации кои придонеле за интеграција на ромите во Западен Балкан и Турција. Морам да кажам дека оваа награда, со добиената награда, Европската Унија ги препознава напорите за зајакнување на ромите и да го вложиме својот потенцијал во заедницата каде што работиме и живееме. Ја користам можноста да се заблагодарам на сите вас што сте тука, на германската организација на Югенстил, како и на германската национална програма за образовни програми мобилности за нивната поддршка, затоа што со ваша поддршка ние можеме да работиме, можеме да вложуваме напори се со цел да има интеграција на ромската заедница. Ви благодарам.